Проектот на Балкан Стендап, комедијата не запира повеќе, продолжува со финалната од трите закажани вечери. На 30 март во 22 часот, повторно во дискотеката 69, серијалот извонредни стендап комедии се затвора со имињата кои изнудија најмногу смеа на Балкан Стендап 2, Маријан Ѓоргиевски и Ненад Даниловиќ, многу попознат како Неша Бриџис. По тој повод се најдовме со домаќинот на овој настан, Жарко Димитриовски, во винаријата Сковин во Ристиќева палата на плоштадот Македонија. Па, ете, прво, добре дојдовте во Сковин на плоштад Македонија. Јас сум овде одамна, инаку јас сум вработен, како што гледате, во Сковин, дегустатор на вино професионален, од кога дојдов имаме голем успех. Залихите се сѐ помали со секој ден, што од големата продажба, што од мене, бидејќи љубам да дегустирам често. Поводот е еден Facebook статус, верувале или не, Facebook статус кој што го поставуваме за пар минути, тоест во 18 часот. Facebook статусот е поставен на Винарија Сковин фан пејџот, на Балкан Стендап фан пејџот и на Еден Еден, каде што ќе пишува кој прв дојде, тоест кои први двајца дојдат, добиваат две гратис дневници за стендапот во петок, плюс вино по нивен избор од Винарија Сковин. Не мора гледачите да доаѓаат ако имаат попаметна работа, но ако не дојдат ќе зажалат, бидејќи ќе биде фантастично. Мене ми е многу кеф што дојде до ова ниво и што ние, ете, пред некои си две години го почнавме како Балкан стендап, целата таа прикаска со стендапот. Сега сме на една фаза каде што имаме и рафиниран вкус кај публиката, знаат луѓето што е стендап, не е како претходно да се бунат меѓу анегдоти, шеги, вицеви, афоризми, кабареа, стендап. Сега веќе отприлика имаат идеја луѓето што е тоа стендап, тоа многу ми се допаѓа. Сигурно ќе се продолжи со некои настани, можеби нема да бидат толку чести како сега, има некои други проекти на кои што сакаме да се насочиме, но во секој случај квалитетен стендап ќе има во Македонија. Маријан Ѓоргиевски е најжешкото име на македонската стендап сцена. За екстремно кратко време го проби мразот и стана мега популарен кај публиката благодарение на неговите YouTube видеа кои имаат огромна гледаност. Енергичен на сцената, Маријан е комичар кој не се плаши од ниедна тема. Учествуваше и помина неверојатно добро на вториот Балкан стендап. А Неша Бриџис остана запаметен како можеби најдобриот имитатор кој гостувал на некој македонски стендап настан. Овој пат Неша својот стендап го носи ниво погоре и за вечерта на 30 март подготви перформанс во кој ќе зборува за телевизиите, рекламите, многуте кафејански пијачи на Балканот, свадбите, бракот и разводот и многу други теми прераскажани на само нему својствен начин. Секако нема да ги заборави извонредните имитации на повеќе познати личности на Балканот. За овој стендап подготвен е сосема нов материјал кој за прв пат ќе биде изведен пред публиката во клубот 69. Проектот е под генерално покровителство на винаријата Сковин. Картите може да ги најдете на Купи карти за се. Цената за ова стендап уживање е само 200 денари. You got that kind of medicine that keep me coming.